Модуларната болница во Штип ќе биде пренаменета за амбуланта во која ќе се вршат прегледи преку Мој термин. Првиот чекор кој ќе го преземе Штипската клиничка болница, откако претходната година ја доби модуларната болница на користење, е да се адаптира за овде да бидат сместени амбулантите. Директорот на Клиничка болница Штип, Владко Захариев, посочи дека со адаптирање на болницата ќе се олеснат условите за пациентите, а таму ќе се вршат сите прегледи. Министерството за здравство во 2024 година, октомври или ноември, не ме држите за збор, ја отстапи, значи, модуларната болница на користење на Клиничка болница Штип. Со консултација со колегите и со стручниот колегиум, сме на мислење дека треба да се преадаптира да бидат амбуланти за елективни прегледи, тоа ест амбуланти за прегледи преку Мој термин што ќе бидат. Процесот до каде е? Тоа е во планот во 2025 година и тоа е првиот чекор што ќе го направиме, да се адаптират и сите амбуланти што се специјалистички за елективни пациенти, значи не за итни, да бидат во модуларната болница. Тоа е чекорот каде што ќе се дислоцираат амбулантите што ги имаме во сегашното приемно одделение, прием кај што е, да ги префрлиме горе, за да може да се следен чекор адаптира ургентниот центар, за да почне со адаптација на ургентниот центар. Во меѓувреме се прават планови со локалната самоуправа за да се направи посебен влез за оваа амбуланта, како и дополнителен паркинг простор. На ваков начин нема да се создаваат гужви пред Штипската клиничка болница. Во модуларната очекувам до месец дена да почнат, бидејќи во моментот сме во припрема на постапка за да одбереме оператор за адаптацијата што е. Во координација сме со градоначалникот и со локалната самоуправа и општина Штип за да видиме модус за можност да се отвори пристапен влез што би бил специјално за тие пациенти што ќе доаѓаат, да има паркинг таму. Со тоа, значи, ќе се релаксира и самата гужва што имаме овде во старата болница. Та, модуларната нема да биде стационар за пациенти што лежат, бидејќи се потребни повеќе услови за да се адаптира, ќе биде, значи, само за амбулантски преглед. Модуларната болница во Штип беше поставена во време на ковид пандемијата, идентично како и во останатите градови во државата. Откако заврши ковид пандемијата, истата остана празна, а во неколку наврати беше мета на кратци. Украдени се бакарни цевки, а извадени се и неколку клима уреди. Модуларната болница претрпи дополнителни оштетувања, но како што вели Захариев, со адаптација ќе биде целосно уредена.